Германските премиум марки добија непријатна божиќна честитка. Huawei Maextro S800 стана најпродаван луксузен автомобил во Кина со цена над 100.000 долари. Тој по вкупната продажба ги надмина Porsche Panamera и BMW серија 7, заедно како и S-класата на Мерцедес, вклучително и бројките на нејзината Maybach изведба. Huawei Maextro S800 настана со заеднички сили на технолошкиот гигант и државниот џак, токму со таа цел, да ги убеди кинеските купувачи да купуваат домашни луксузни автомобили, дека и тие може да бидат еднакви, па дури и подобри од странските брендови. Според компанијата, во моментот се продаваат по 2000 примероци месечно и се очекува бројката да се удвои. Покрај цената, која е нешто пониска од главните конкуренти, привлечноста на оваа електрична лимузина долга 5 метри и 48 сантиметри е перфекцијата со која е направена. Располага со 1,5 литарски турбомотор кој служи како продолжувач на автономијата и може да помине околу 400 електрични километри. Внатрешноста е исполнета со врвни материјали, покривот изведен како ѕвездено небо, а на патниците на располагање им се и автоматски врати, сеф за скапоцености, ладилник за пијалаци и друго.